Витомир Митевски, член и раководител на Центар во Македонската академија на науките и уметностите, Синиша Кашавелски, дипломиран ликовен уметник, хирургот доктор Зоран Ѓорѓиевски, просветниот работник Садри Акифи и дипломираниот правник, професор и тренер по физичка култура и пожарникар Сашо Илиевски се добитниците на најпрестижното општинско признание, ноемвриската награда која што ја доделува Општина Куманово за врвни достигнувања на поединци, група граѓани или претпријатија по повод Денот на градот, 11 ноември. Од правните лица добитници на наградата се Кентаури Импекс Доел Скопје, подружница Искра Куманово и Алфи Би Компани Куманово. Претседателката на Комисијата за одбележување на празници и манифестации, Невена Величковска, информираше дека вкупно пријавени биле 34 лица, од кои девет правни лица. Ноемвриска награда на Општина Куманово за 2022 година во вид на диплома и паричен износ им се доделува на следниве поединци. Витомир Митевски, член на Македонската академија на науките и уметностите и раководител на Лексикографскиот центар Примано, за неговата повеќедецениска творечка активност преку издавање на многобројни научни трудови од областа на античката култура и филозофијата, меѓу кои на значајното место зазема капиталната единица во 10 книги со заеднички наслов „Античката филозофија и нејзиното влијание“. Синиша Кашавелски, дипломиран ликовен уметник, член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија и на Друштвото на француските уметници, за неговите постигнувања во област на ликовната уметност, за што сведочат и добиените награди и признанија на многобројните изложби во државата и во странство. Доктор Зоран Ѓорѓиевски, лекар специјалист по општа хирургија, вработен на хируршкото одделение при јавната здравствена установа Општа болница Куманово, за неговиот придонес и особен ангажман во хирургија, при што во својата долгогодишна работна кариера има направено преку 5000 успешни операции. Садри Акифи, просветен работник во пензија, за особено залагање и постигнување на резултати во воспитно-образовна дејност, за што сведочат и добиените признанија и пофалници од државни институции, невладини и меѓународни организации, а од страна на Сојузот на албанските наставници е избран за еден од најдобрите наставници во Кумановскиот Липковски крај. И Сашо Илиевски, дипломиран правник и професор по физичка култура, вработен во територијалната противпожарна единица Куманово, за афирмација на градот и државата при учество на државни, европски и светски првенства во спортот кикбокс, на кој што тој и кикбоксерите, чиј што тренер е, имаат освоено највисоки медали. Ноемвриска награда на Општина Куманово за 2022 година во вид на диплома се доделува на следниве правни лица: Друштво за производство, трговија и услуги Кентаур Импекс Доел Скопје, подружница Искра Куманово, еден од најреномираните стопански субјекти во градот и државата, за успешно работење во производствената дејност, изработка и монтажа на челични конструкции и опрема, при што старите и дотраени машини во фабриката речиси во целост се заменети со нови софистицирани производни линии, а повеќе од 80% од производството е наменето за странскиот пазар, пред се заради исполнување на меѓународни стандарди за производство и висок квалитет на производи, за што фирмата ги поседува сите неопходни сертификати. И Трговско друштво за вработување на лица со попреченост Алфи Би Компани Доел Куманово, една од најреномираните трговски субјекти во градот и државата, за 30-годишно успешно работење во областа на трговијата со бела техника, алати, ламинати, санитарија, гарден и други за потребите на домаќинствата, при што вкупниот асортиман повеќе од 50.000 различни продукти кои ги продава во своите два продажни салони, техноцентри во Куманово и Скопје. Наградите на добитниците ќе им бидат доделени на свечената седница на 11 ноември. Ноемвриската награда како највисоко општинско признание за прв пат е доделена во 1967 година.